Мојата наобразба од областта на археологијата и историјна уметност ја започнав како студент на филозофскиот факултет во Скопје при Универзитетот Свети Кирил и Методи, група археологија и историјна уметност. По совет на тогашниот на асистентот Виктор Лилчич, заминав за Швајцарија да го усовршува методот на археолошките истражувања. И таму, во Швајцарија, во градот Мартињи, додека работев во канцеларијата на кантоналната дирекција за археолошки истражувања, со посредство на професор доктор Франсуа Вибле, за прв пат дојдов до терминот карпеста уметност. Тој ме одведе во неговата канцеларија, ми ја покажа картата на Балканот, ме праша точно од каде потекнувам, кажа дека потекнувам од Република Македонија. Тој ме праша каде е најголемиот изгасат вулкан, реко дека е во околината на Кратово, Осоговски регион. Тоа значи, вели, дека таму се создадени идеални услови за создавање на карпеста уметност. И ако сакаш нешто да значиш за твојата земја и за твојот народ, мораш да почнеш професионално да се занимаваш со карпеста уметност. Кога ќе подеш во Македонија, подкако ќе прочиташ бројни книги исписани за карпеста уметност, ќе тргнеш во кратовските ридови и планини и ќе се обидеш да ги пронајдеш првите карпести гравири. Првата средба е токму на ова карпа. Тоа се пораки од нашите најстари предци, од времето од пред повеќе 30.000 години, кога се изработени првите куполи или или длабнатини, полукружни. Тоа покажува дека никогаш македонецот не фрлил сидро во океанот на вековите и милениумите, туку дека постојано создавал, постојано културно делувал и оставил пораки до нас, неговите директни наследници. Со формирањето на Центарот за карпеста уметност во 1993 година се создадува услови да се создаде нова научна дисциплина во Македонија, непозната до тогаш, а тоа е преисториската уметност, поточно карпесата уметност на територија на Република Македонија. Се создадува услови да се фрли светлина во најтемните преисториски пространства на Република Македонија, така факелот за вистината на карпесата уметност беше запален, само и понатаму треба се внимава тој да се предава од генерација на генерација неизгасна. Македонија е најбогата земја. Тоа го покажа истражувањето на Македонскиот центар за карпеста уметност. Тоа го покажа овој проект што Македонскиот центар за карпеста уметност го реализира веќе 15-та година. Па јас работам околу 35 години на терените активно. Значи, па видите, сега во некој села таму, например, влегувајќи пред некоја година, па вика, беше тука еден човек со лада нива. Кој е тој? Па вика, Душко Алексовски. Да, Душко Алексовски. Па на некој места каде отиде сам, вика, сам во планината, Древеник, горе отишол на Древеник, например. Значи, е тоа е оно што, например, треба да земеме, да го земеме ние како пример од овој човек. Значи, упорноста до која се доаѓа до определена документација, е сега втор момент е, значи, интерпретацијата на таа документација, нели правилната интерпретација на таа документација, значи треба да се земе она што велеме на археолозите процесуализам, процесуализмот во археологијата, да речеме тие записи на каменот на некој начин се
осамени ако ги гледаме само нив како такви. Значи треба да се направат кога, значи ја тоа ете во разговорите постојано го велам на Душко, многу е битно да ти објавиш, да публикуваш, да ги публикуваш тие, да речеме, записи. И да не останат во фиолка, затоа што човечката мисла е она универзална, може ти не си тој што во моментот можеш да ги интерпретираш, или јас, видите, било кој археолог или истражувач во моментот, да речеме, не може да успее неговиот мозок мислата да ги интерпретира определен, да речеме, артефакт или записите. Меѓутоа, ќе се најде во светот, ете како Шампелион, например, што успеал да го разгатне древното писмо. Значи, тоа е така да во секој случај самиот тој фонд на записи, ако оној момент кога ќе се изнесат, кога ќе се публикуваат, ќе биде една огромна сатисфакција за неговата работа. Треба да му објасниме на светот кои били условите што допринеле да се развие толку рано и толку богато ова древна култура, основа на светската цивилизација. Тука бил еден од најголемите изгаснати вулкани кои создале идеални карпи, еден вид хартија за исцртување. Но тоа не е доволно на преисторискиот човек за да ги остави своите културни, да ги запише своите културни, религиозно-филозофски вокации. Туку треба да има и со што да црта, да реже по карпата. Од тие причини размислувавме каде се наоѓа центарот на тако камен, најтврд неметал, силексор. Покрај Белгиски Конго, Кратовскиот регион е најбогат со неметалот силекс, кој е еден од најтврдите неметали. Значи се создале идеални услови за создавање на праисториската култура на овие простори. Но дискретните ураниумски зрачења и подземните води допринеле за побрз психофизички развој на македонскиот предок. И тоа е третата причина која што допринела да за прв пат на земјината топка тука почне човекот да ја манифестира својата култура, својата религија, својата писменост и етнолошки елементи. До 1990-та година, карпестата уметност во Македонија е непознат поим. Се се сведува на ентузијазмот на доктор Алексовски и тоа без никаква финансиска помош. Во 1993 година е формиран Центар за карпеста уметност, финансиран од диаспората, некои стопански, потоа невладени организации, фондации и со повремена помош од Министерството за наука и култура. И една прилика во Куманово, кога бев побарав неговиот дом да го видам и што има собрано, бидејќи тој веќе ми рече дека има собирано фотографии, фотокопии и така натаму. Се качив, а тој ме качи во подкровието горе една голема просторија преполна со фотографии, документи, цртежи, апарати и не знам што уште. Констатирав по известно време дека не само јас, туку заинтересирани надвор од нашата држава луѓе за ова карпеста уметност, каде што таа веќе имала известен период на своје проучување. Сека му чест, тој толку многу има вложено труд, толку многу има афиширано предметите до кои дошол, толку има изнацртано скици
карти, фотокопии и треба малку повеќе да се обрне внимание, а сум сосема задоволен дека има и предмет внесено карпеста уметност. Во тој смисол би го прифатила јас идентитетот на луѓето кои живеат тука како еден непрекинат процес на менување на цивилизации, на мешање на народи, на култури, кое не може да има некаква граница, некакво лимитирање и така натаму, туку како еден долг процес кој започнал некаде од времето на луѓето кои живееле во тој старо време пред неолитот, значи од карпестата уметност па се до денешниот ден. Значи, никој не дошол тука па создал идентитет или не постоел претходно некој идентитет. Значи, се е тоа еден процес на континуитет, но за жал во нашата историја, често пати беше прифаќан дисконтинуитетот како нешто со кое се става одредени одредници за идентитетот на нацијата, на народот, на цивилизацијата, на луѓето кои тука живеат. Сметно со тоа што го работи колегата Душан Алексовски, се додава едно големо значење и на македонската наука, а особено значење има за војната историја на Македонија. Тој покрај карпесата уметност ги истражува и предметите кои на тие луѓе им служеле во форми како оружје, како студено оружје и се бореле прво за лов, а потоа и создавале одредени воени вооружени формации. Оние гравири, оние цртежи, оние слики кои навистина изворедно добро ги чита господинот Алексовски, представуваат еден од основните извори за осознавање на војната историја на територијата на Македонија. Тоа е период од палеолитското, неолитското време, кој се поврзува со античкото време. Со откривањето на крпесата уметност во Македонија, откриена е најважната алка во Синџирот, наречен културно наследство на Македонија, и се продолжени хоризонтите праисториски. Фрлена е светлина која ги осветлува најтемните пространства на македонската далечна праисторија од времето на 32-от милениум пред нашата ера, датирања кои се направени со помош на светската наука. Македонија, целата нејзина територија, представува музеј под отворено небо. Се наоѓаме на местото викано Орлов камен, кој е инкорпориран во резерватот за карпеста уметност. Овој локалитет е интересен по тоа што представува преисториско светилиште, каде што се чествувал богот на плодноста, на луѓето и на растителниот свет. Горе имаме центра на купола. Луѓето сметале дека кога ќе се собере дождовата вода, ги собира космичките сили и преку овие долиноформи ги пренесува во почвата и на тој начин целиот овој простор е оплоден, значи дека нивите ќе родат богато и ливадите ќе бидат бујни. Долу во долниот дел имаме изработено култ на плодноста, бог со биковски рогови, а над него е испишено неговото писмо, односно е испишено неговото име, кое започнува со буквите КОКАТА. Тоа е единствено божество, почитувано во времето на преисторијата, на Балканот и пошироко, кое во своето име ги содржи буквите од антиката КОКАТА.
children have been connected with the rock art of Macedonia, made images, and artists have been inspired by the rock art to create a culture of peace is an example of what I was trying to do at the United Nations, and people didn't understand very well what I was talking about because they didn't see it, and I didn't see it very well until I came today. Man in all periods, from Paleolithic to the present day, used art to communicate his feelings. The art in the past had been and still is the culturally most stimulating aspect of the cosmological world. The images on the rock, the only available medium for prehistoric artists, was the framework of an ideology expressed in symbols associated with prehistoric cosmology. So warm and so hospitable, and we look forward. And it was so, what we were very impressed by was the absolute calm and peacefulness in the countryside. The rock art in Macedonia is very important because we discovered a new kind of script writing that was very old. It was 7,000 years ago, so 2 millennia before the cuneiform in the Balkan area. And maybe in Macedonia we can find some origins kind of script. And I think it's a very timely and appropriate to start such organization here in the Taimon city, Stockholm. Во 1995 година, Светската федерација за карпеста уметност го избра доктор Алексовски за член на извршен совет. Научниот комитет му додали почесна диплома, а тој ја подпишува карта етика за почитување на сите светски стандарди во оваа област. Потоа следат предавања, изложби и трудови печатени во Македонија и светот, Канада, Америка, Италија, Германија, Португалија. Во 2002 година, Друштвото за наука и уметност го организира Светскиот конгрес за карпеста уметност во Скопје. Според Организациониот комитет, тоа беше најдобро организиран конгрес во светски рамки. Университетот во Скопје и понатаму ќе продолжи да го поддржува процесот на воведување на карпестата уметност во наставно-образовниот процес, окрабрувајќи ги соодветните катедри да инкорпорираат оваа материја во нивните развојни образовни програми, бидејќи тоа е веќе сторено во програмите за средното образование. Беше отпор, голем отпор, и тоа отпор и во Министерството и меѓу колегите кои пишуваат нашата историја, меѓутоа овие се факти пред кои што светот замолча. Искрено да ви кажам, ми беше драго што тука видов дека имаме корени, дека имаме некои работи за кои што можеме да му кажеме на светот, и денеска не жалам што се потрудивме малце повеќе во Бирото за образование овој дел од нашата историја да завземе место во учебниците и во програмите за нашите ученици. Но Македонија е на земја на многу стари цивилизации, на многу напласти на живење на тлото на Македонија, така што и карпестата уметност е нешто кое претходи пред тој неолит, значи нешто најстарите траги за животот на Македонија ние ги најдеме во карпестата уметност. И доколку сакаме нашите ученици во образовниот процес да го сватат, да го осознаат тој континуитет на живењето на просторот на Македонија, на верувањето,
изразот на тие луѓе во што верувале, како живееле, зошто сакале да остават одредени траги на своето живење, мора да се сврнеме кон карпетската уметност и оттука да го почнеме тој од праисторијата, да го почнеме тој континуитет на живење на тлото од Македонија. Птицата Божица првпат ја видов во музеот за карпетска уметност во Кратово и таа ми беше една многу јака инспирација за да подоцна Обштината Ранковце, која распиша конкурс за изработка на идено решение за грб и знаме на Обштината, истата ја аплицирам во грбот како две птици Божици носат символ од црквата Свети Никола од Цача. Мислам дека со ова идено решение се направи врска на цивилизацијските вредности од неолитот до денес. Во архивата на Македонскиот центар за карпетска уметност се депонирани повеќе од 500 филма. Се депонирани 28.000 фотографии и документирани се над 1 милион карпетски гравири, каде што доминираат купулите или мрежисите гравири, токму оние гравири кои се најстари во светски рамки. Со откривањето на пиктажите по долината на реката Пена во близина на градот Тетово се стави последната коцка наречена карпесата уметност на територија на Република Македонија. Во Македонија се откриени карпести гравири, праисториска уметност, од сите временски периоди, тргнувајќи од палеолитот, преку неолитот, баканото време, бронзовото време и железното време, се до неколку века од новата ера, исто така се откриени карпетски гравири и од сите стилистички периоди. Во овој момент не можеме а да не се пресетиме и да изразиме топла благодарност на армијата теренски истражувачи, чија бројка се искачи над 1500, кои постојано не пратеа на сите наши теренски истражувања, кои истражувања опфатија околу 1450 населени места на целата територија на Република Македонија. Тука беше Божицата птица, која што ја среќаваме и во гравирана форма, ја среќаваме во сликана форма, а ја среќаваме исто така и како форма на статуетка од камен и од глина. Сега нема ништо, затоа што луѓето мислеле дека ќе уништат гравирот, ќе уништат птицата и дека само тие ќе знаат каде се наоѓа гравирот и дека некој пат кога ќе доде некој со некоја лажна мапа, како што тие замислувале, и дека само тие ќе можат да знаат и подоцна да го откријат закопаното богатство. Карпетската уметност е заштитена од самата природа. Таа обстојувала со милениуми и ќе обстојува со милениуми. Јас лично подоцна имав можност да бидам карпетска уметност, например, во Јужна Африка. И да видам колку, да речеме, таму внимание, па и енергија се посветува на афирмација на тоа што го имаат како некакво далечно минато. Мислам дека во Македонија полека свеста за тоа, благодарите токму на центарот и на неговиот раководител, созрева и дека ќе имаме, навистина, имаме и ќе имаме со што да се пофалиме. Има сличности со тоа што тие знаци се помлади од овие што се кај нас. Очигледно е дека тој степен на развој на цивилизацијата до тоа ниво таму е дојдено подоцна. Се разбира, се работи за разлика во карпите. Меѓутоа, едно е сигурно дека и во едниот и во другиот случај има многу елементи кои ги врзуваат знаците со она што е ритуална природа, односно потребата на оние кои ги правеле да придонесат за одржување на цикличноста на животот. Тоа е очигледно и во таа смисла тие се слични. Мерси да на завоар фе декуврир лефото
de votre pays merveilleux, amicalement, Julie Бедаско. Човекот по традиција од секогаш. И сам имал обичај, чувствувал неопходна една силна потреба да остави за себе некаква трага. Една од тие се и, да кажеме, на примерите, одликовната уметност. Е, овдека имаме цртежи што се навистина занимливи за натамошни истражувања, што еве, во рамки на овие 20-тина години се покажува дека научната јавност, значи веќе еднашка, мора да им обрне соодветно внимание и да ги проучи од различни аспекти. Значи, зборуваме за една внатрешна човечка нели нужност да креира, односно да создава. Сугестиите ода до слики, знакови на несвесното, што го имаше проучувано еден Јунг, или оние што се активно, да кажеме, се бават со теорија на ликовната уметност. Отука, од мој аспект, ова се изморедни остварувања, односно еден многу силен предизвик визуелен за натамошно проучување. I understand that my co-author and friend, Mr. Edward Wickerman, that you would enjoy a copy after his visit to your wonderful area recently. Yours sincerely, Kate Boogie. Што представуваат, значи, тие знакови, тие купули и сето тоа што е, значи, во карпесата уметност? Знаете што, кај мене се борат двете битија кои се настанети во мојата психа, во мојот мозок. Тоа е, значи, битието на математичарот, на научникот и битието на уметникот, на оперскиот пејач. Некако повеќе ми претежнува сепак тоа научното, тоа математичкото. Очигледно е дека луѓето секогаш сакале тоа што го имаат во себе, своите размислувања, своите спомени и сето тоа, да го стават некаде, за тоа да остане. Значи, секогаш такви луѓе имало. И по моје длабоко мислење, аматерско секако, е дека тоа всушност се уствари тие прапочетоците на модерното писмо, што после се појавува. На некој начин тие луѓе сакале да го остават забележено. И сигурно дека си имале еден вид на систем, на знаци, дали ќе бидат тоа кршчења, дали ќе бидат тие купули, дали ќе бидат други, значи, и кои заедно со склопот овај покажувале некои нивни размисли, некои нивни или да си го покажат своето потекло или така натаму. Овие откритија на Душко Алексковски се огромно значење и дека Македонија очигледно се повеќе и повеќе станува место на кое ќе биде мека за туристите кои го сваќаат туризмот на еден многу подобок начин. Значи, кои не го сваќаат како само сунчање и плажа, туку го сваќаат како духовно воздигнување. Значи, еве, промоторот на Јаху на Македонија, Ричард Банкс, го посети Обштинскиот центар за карпесто уметност и остави впечатоци дека доктор Душко Алексовски истевче се едни од промоторите за писменоста во Македонија и дека се во кратки црти кажено вистински мајстори за самите антикварници, за големите мајстори што ја познават праисторијата. Тука е и професорот Хрвој Нирич, светски архитект за архитектура од Загреб. Имавме една прилика да се посети и мексичкиот археолог Роберто Салиенс Прајс. Еве ќе се види и француски научни истражувач Емилија Масон. So the discovery of monuments and specimens of rock art from the prehistoric period in the region of Kratovo is of unique importance for not only the Balkan region but also for the entire world. And it is of great significance for the cultural heritage
of the Macedonian community as well as the neighboring communities. And we are very fortunate that this is one of the projects, the rock art specimens and the prehistoric, the history behind it is one of the specimens that has been, one of the projects that has been chosen as part of the cross-border cooperation between the Bulgarian and Macedonian communities, and thereby strengthening the cultural diversity and the potential for tourism cooperation in the region. And we're very fortunate that Professor Aleksovsky is promoting this project for the preservation of future generations. Ovo je jedan od graviranih kamenja otkriven u selu Stracin, u blizini na Kratovo. Iscrtan su gravire od tipa na mrežasite gravire. To je втор по временска дистанца изработка веднаш после куполите или двабнатите полутопки. Овој камен ми е посебно драг, што представува апликација за изработка на новото македонско знаме, откриен за време на една заедничка македонско-италијанска мисија во местото викано Орлов камен во селото Трновец, општина Кратово. Овој камен, според анализата на Светската федерација за карпеста уметност, вршена во Мелбурн, Австралија, е стар 5 милениуми, односно изработен во третиот милениум пред нашата ера. Бисер на артефактите што се наоѓаат во Обштинскиот центар за карпеста уметност представува и ова релеф, и овие релефни елементи. Тоа представува една божица која е заштитничка на жените. Тој период, според се она што ние го забележавме на теренот, е неколку века пред новата ера. Преисторискиот предок употребувал боја, како што е тоа локалитетот Цоцев камен. Анализата на француската лабораторија покажа дека таа боја е потекнува од времето на неолитот, односно дека е стара околу 8000 години. Од друга страна, треба добро да се истакне дека во денешни услови техничко-технолошкиот процес не е во состојба да создаде таква боја која може да се инфилтрира до 5 милиметри во најцврстата карпа и да одолее на забот на времето и ден денес културниот и научниот свет да ги наблюдува овие сликани елементи и да се воодушевува и од луѓето што е создале таа боја и од луѓето што ги создале тие сликани елементи каде што доминира орантот или богот, богот на веселоста и оптимизмот. Лево и десно се други елементи кои се во служба на тој бог, а според некоја стара традиција, тој е свртен кон запад, како што е и на Цоцев камен свртен кон запад, го поздравува залезот на сонцето, односно, поред тие стари традиции, кога сонцето ја заоѓа, почнува раѓањето на денот. Other places in the world, and the fact that it occurs here as well is really very important. I've seen this kind of thing in Scandinavia, for example, and in India. Not at all unusual to find this kind of cultural use of rock in order to perform, particularly having to do with fertility of the land in this instance, I think. We meet the man who discovered rock art in Macedonia. He leads us to his most recent find, a mysterious outcropping of rocks fashioned for Neolithic fertility and wine ceremonies. One of the great mysteries of this region is where did everybody come from? This site right here is evidence of Paleolithic habitation, ceremonies, fertility rites. Карпесата уметност е и основа на светската писменост. Со купулите или владнаните полутопки почнал развојот на македонската и
светската писменост. От тоа, со тоа се факти кои целосно ја менуваат теоријата за потекото на писменоста на светската цивилизација. Тоа е библиската вистина за една земја, за еден народ и едно писмо. А тие писмени кодирани знаци пред 30 милиони пред нашата ера биле изработени од тогашните популации без да знаат едни за други на сите континенти, тргнувајќи од далечниот Сибир, Австралија, Океанија, Јужна Африка, Канада и Америка и Европа.